Скромно и без голема медиумска експонираност и оваа година актерите од театарот за деца и младинци од Скопје и Струмичкиот театар ја одбележаа 17 годишнината од трагичната смрт на Игор Маджиров. Актерот најпознат по улогата на Могли и појавувањето во можеби и најгледаниот серијал на националниот сервис во светот на бајките и понатаму е едно од најспомнуваните и најпочитуваните ликови меѓу македонската театарска фела. Неговите колеги од театарот за деца и младинци и денес, како и секој 20. февруари со години наназад, дојдоа во неговиот роден град. Го посетија неговото вечно почивалиште, а во негова чест ја одиграа представата Лакомата Меца. Отворена само за најмладите генерации, ова е можност и тие да научат повеќе за талентираното црвенокосо момче и да ги негуваат спомените за него како што тоа го прават и повозрасните. Ние сите го знаме, тој е единствениот Могли, познат му и надалеку. Тоа е на негова феноменална улога, исто така и познат по ТВ сериите кои на времето се праве на македонската телевизија, за жал веќе такви нема. И еве можеби ќе се роди во доследно време некој друг Игор Маджиров и дај Боже еве да биде и од Струмица повторно, па и овие помлади генерации што идат да има таков херој како него што беше. Драган Довлев е колега, цимер и еден од најдобрите пријатели на Игор. Емотивно ги раскажа деновите поминати со него не само во театарот, туку и приватно. Тој е и автор на единствениот документарец направен за него на 10 годишнината од неговата смрт. Вели дека Игор не се споредува со ниту еден друг лик на театарските штици. Непосреден, добар, позитивен и пријатен, ќе остане во меморијата на сите околу него. Велат за мртвите се најдобро, меѓутоа за Игор Маджиров нема потреба да се држи што тој некој си морален кодекс, бидејќи не ми текнува ништо лошо што би можел да кажам за тој човек. Прекрасна личност, многу месевичен, многу добар другар, многу духовит човек, неверојатно духовит. Значи, денови со денови и со ноки беше во состојба да ги смее сите околу него. Многу, како да кажам, многу внимателен во нашава професија во поглед на тоа какви се односите помеѓу колегите внатре во театарот. Игор беше од оние луѓе кои што ги регулираше некои почетоци, некои искри на некоја зла крв. Тој веднаш застануваше на средина и ги смируваше. Нас ни фали Игор. Бидејќи за овие 17 години многу што ќе направеше и во театарот и надвор од него. Беше прекрасен човек со ретко чиста душа и типичен сангвиник би рекол, човек кој што секогаш е спремен да помогне секому колку што може. И како одминува време во гледам дека многу ретки биле такви. Може би тогаш кога беше Игор жив не сум го приметувал тоа, но сега, после 17 години, ми фали на вистина и не гледам некој сличен човек како него кој што не знам, така ќе ги исполни животите на сите што ги познавал околу него. Во Струмичкиот театар веќе има иницијатива да се организира и повеќе дневен фестивал во негова чест. Бидејќи како негов роден град Струмица, треба да го слави ликот и делото на својот сограѓанин, кој многу придонел за развојот на театарската култура кај нас.